Неговото име е Бојан Стојковски, роден е во Битола и има 28 години. Заминува во Хрватска на волонтерска размена, но одлучува таму да остане. Деновив во Битола, го вратија празниците и желбата да си ги види своите. Приказната започна, имав еден сега ми е колега, пријател кој се запознавме на нови европски проекти, имаме работено заедно, баш ме праша дали познавам некој што би сакал да биде водич за аутдор туризам во Хрватска. Направив интервју и за 3 дена од Битола се најдов во Дубровник. За сега планирам да сум таму. Не знам живото кај ќе ме однеси, не планирам за да наредните 5 години кај ќе останам таму, ќе видиме. Сакам да искористам секоја можност што ми се пружи. Најдобри другари 8, да речем се во друштвото, од кои 5 сме надвор, машки. Имам двајца се во Швајцарија. Еден е во Германија, јас сум во Хрватска и еден во Словенија. Ако во 90-тите години главната причина за иселување беа војните по распадот на Југославија, после 2000-тата заминуваа заради немање на работа, за денес луѓето да бидат во потрага за поквалитетен живот во уредени општества. Ако порано се бараше работа, денес скоро и да нема излог на кој не пишува дека има отворена позиција за вработен, а голем број од дуќаните на најфреквентниот широк согак зјапаат празни. Секој дневно прашуваат за кој е начинот и наједноставно да се замени од овде. Многу често се купува авиокарти и автобуски билети во еден правец или повратни билети, но тие повратни билети им служат само како потврда дека би се вратиле за прикажување пред царинските или службените полициски лица на граничните премини во западноевропските земји. Опаѓа наталитетот во Македонија од квартал во квартал. Во 2018 година тргна на училиште родените во 2012, кога во Битола, според податоците на Државниот завод за статистика, имало 881 живородено дете. Но во прво одделение во сите основни училишта во градот се запишаа 782 ученика. Разликата од скоро 100 деца покажува дека тие најверојатно не живеат во Битола. Тешко е да зборуваме за реални статистики, кога особено ги немаме бројките врз база, добиени врз база на попис на населението. Може би е многу поинтересно да ги разгледаме овие бројки сега во овој период кој што го спомнувам, наспроти оние бројки, да речеме, 15-20 години наназад. Чинам дека тука би дошле до некои други заклучоци. Бидејќи и како наставник, значи сум работела во училиште во кое што имало по 14 класови, а тие бројки веќе се свеле на 7-9 класови во овој период. Битола губи огромен дел од младото и образовано население. Државата треба да сфати дека не само што губи идни ресурси, туку и ги губи средствата кои ги инвестирала во развојот и во образованието на тие млади луѓе. Во оваа временска рамка за која што кажувам, нема некое драстично променување на бројките, иако сме свесни, барем ние битолчани, дека познаваме многу луѓе кои што го напуштиле својот град, но се поставува прашањето дали ја напуштили државата или останале во Скопје, бидејќи знаеме дека Скопје едноставно е привлечен не само за битолчани, туку и воопшто за сите останати градови, што наведува и на некое друго размислување во кој насок треба да се движи владата, централната власт, значи во рамномерен развој на сите останати општини и на некој начин, да кажем, поправичен пристап во распределбата на средствата од централниот буџет. Традиционалното печалбарство во Македонија веќе не постои, бидејќи се претвори во трајно иселување на македонските граѓани во странство. Економската ситуација не е повеќе фактор за напуштање на Битола. Денес има и многу слободни места и можности. Проблем е квалитетот на животот. Многу бизнисмени ги продаваат своите бизниси, сакајки своите семејства да ги преселат во западноевропските земји. Причините најчесто ги лоцираат, кај нечистиот воздух, многу често заболувањата на своите семејства, лошата здравствена заштита и ред други причини. За само прашај, од Битола, Љубица Ангелкова.